на омраза. Можеме ли да влеземе ние во, во диалог со Бугарија за, за да се разбереме на што сме? И потребен ли е диалог или мисля дебата? Да го разложиме како лево коцки целиот тој проблем. Ние имаме наши демони, македонски демони во целата приказна, бидејќи сме народ без комплетна самодоверба во својата ситуација на независност на држава. Имаме уплив на, на конспиративни теории, во е енормен. Како што сме помала нација, така повеќе веруваме во конспирации. На тие четири волка кои сакаат Македонија како црвен капа да изеде, таа метафора е кај нас врежена во еден голем дел. И со искуството, може би некој пат историско или приказните за него потврдена, засилена. И сега во тие ситуации не можеме реално да се самоповредиме, кога отвараме диалози. Улогата на политичките елити кај македонците е многу поважна него во други ситуации, затоа што по широките народни концепти, маси, како ги нарекуваат, сериозно може да се самоповредат со начинот на кој го третираат проблемот. Во овој случај со Бугариве, они едноставно се заврзуваат, се закупуваат околу тоа дека ние мораме инспирирани и во една инфериорна ситуација тоа што бугарите постигнале единство во нивниот парламент, сега ние мора да постигнеме единство кај нашиот парламент, све околу тоа црвените линии, усвари ако може црвените зидови да се направат и да настане еден, условно да кажам, статус кво на приказната. Што ќе биде, не е важно. Еден дел од таа десница национална смета дека таквото поставување е добро, они имаат искуство кога ќе настане приказна, земи ја најтврдата позиција и чекај. Што ќе биде, али најтврдата позиција. Од друга страна, една либерална социјалдемократска влада се обидува на, дури на своја штета, како што направи Заев на своја, да исцрпи све што е можно во еден момент, ако може да влеземе во Европска, да почнеме разговорите без овој проблем да го да биде клучен, да биде делимич, да е де-факто блокирачки. Велам со самоповреда дури. Со самоповреда, но тоа очигледно не успева, бидејќи проблемот е малку потежен. По-комплексен. И сега, тука ако го разложиме тоа, вака изгледа. Ние имаме проблем за кој во главните црти македонскиот идентитет и јазик, како дело тој проблем, ние имаме многу малку маневарски простор за компромис и да кажеме скоро ништо. Кој е нашиот национален интерес? Можеме ли ние да кажеме, јас и ти да го дефинираме овде националниот интерес, веднаш можеме у две реченици. Тоа обште не е драма. Ние сакаме да влеземе во Европска Унија, темата нашиот идентитет и јазик не сакаме да ја отвараме во расправата во тој. Тоа е нашиот национален интерес. Немаме друг. Немаме се стратегија, чашу, покојни чашу, ленели. О, аква немаме национален интерес. Две реченици. Е нашиот национален интерес. Заедно. Значи, не е само одеднаш расправа за идентитетот и јазикот, пошто никој тоа не го сам поставува, ниту е само Европско Унија, заедно овие два комплекса зборуваат за еден национален интерес. Сега, стратегија и тактика како тоа да го направиме. Во ситуација кога бугарите тоа го поставуваат вака како што го поставуваат во овој дел, блокирајќи не на тој пат. Сега, во таа смисла ние внатре, ке се вратиме на тоа, имаме поделба во смисла дека десницата тоа се обидува да го направи дневно политичка приказна за собствено политичко мотивирање, што е лоша тактика, што е неблагодарна за државните национални интереси, меѓутоа очигледно не можете да ги убедите, бидејќи е прелеплива, за нивниот партиски интереси стално се навраќаат на тоа. Обидот да се врати тоа и да се направи во парламентот црвен зид зборува дека сте одлучиле работата да ја закопате на подолг рок. Дека нема се движите, проценувате следната година е мртва за овој период и сега одиме у парламентот, носиме резолуција, постигнуваме апсолутно единство. Не е тешко на овие две точки да се постигне единство. Не е тешко. И ја закопувате приказната. Таа политичка одлука не е донесена. Немаат процена, и добро е што немаат таква процена, дека таа работа треба да се закопа и да фатиме бусија по таа приказна и да чекаме.